Здраво! Во ова видео ќе зборуваме за раскинувањето на врската. За тоа како да се справиме со сите тие емоции, како полесно да преболиме некоја личност која што сме сакале и како побрзо и поздраво да излеземе од тој тунел. Раскинувањето знае да биде болен процес, но тоа е уште поболно доколку не знаете каде се наоѓате во тој процес, не знаете што се случува со вас, заглавени сте во некоја нереална надеж или некои нереални очекувања, заглавени сте во мислите, во недореченостите, заглавени во багажот на претходната врска. Затоа, прво ќе ги разгледаме фазите на раскинување и преболување, бидејќи е психолошки важно да знаете каде се наоѓате и што се случува со вас, за да имате контрола врз себе и своите чувства. Ќе одиме според 7 фази предложени од доктор Сузан Лакман, доктор по клиничка психологија во Њујорк. Првата фаза е шок. Шокирани сте, збунети, со еден куп прашалници и очени за одговори. Се прашувате што се случи, како се случи. Уште не ви е верно. Страната која раскинува може би го планирал крајот подолго време, собирал храброст, чекал погоден момент, но за вас тоа е изненадување. Уште не знаете што точно се случи, дали ова крај или само уште една посериозна караница. Зборувате со пријателите, процесирате и следи втората фаза, а тоа е негирање. Негирате, одбивате да прифатите дека е крај. Оваа фаза најчесто оди заедно со шокот. Новата состојба ви е премногу болна и мозокот одбива да ја прифати. Тој како еден одбрамен механизам на мозокот не сака да прифати загуба, не сака да прифати голема болка. Си прави илузија дека тоа не се случува. Веројатно во оваа фаза се уште немате кажани на сите пријатели дека сте раскинали, бидејќи за вас разделбата не е крај. Се залажувате дека ова е само период, дека можеби ќе се премисли. Едноставно одбивате дека е крај. Иако на моменти ве мава вистината во глава дека навистина сте раскинати, но веднаш потоа живеете во лагата. Не прифаќате дека е крај. Се држите за секој зрак надеж како давеник за сламка. Во оваа фаза е многу лошо доколку раскинувачот ни дал некаква надеж или ветување, затоа што раскинатата страна се држи навистина како давеник за сламка за тоа. Например, тие што раскинуваат, за да ја намалат болката, често знаат да дадат една лажна надеж дека во иднина можеби ќе бидеме пак во врска, но сега сакам да бидеме пријатели. И сега раскинатата страна се фаќа за тоа во иднина. Иднина, да почекам 6 месеци, да почекам 2 години и можеби тој или таа ќе се премисли. Ова е многу лошо да го правиме. Доколку сте во оваа фаза, направете си услуга и не се залажувајте себе си. Прифатете дека е крај и продолжете напред. Третата фаза е борба. Веќе не негирате дека раскинувањето се реалност, но не се предавате. Спремни сте да се борите, да преговарате, да ветувате, да се менувате, само за да ја спасите врската. Ветувате дека ќе се смените, ќе бидете повнимателни, поискрени, нема да ја љубоморите, нема да го гушите и така натаму. Едноставно ќе бидете најдобриот љубовен партнер за него или за неа. Сепак, во оваа фаза, додека ветувате дека ќе поправите сите проблеми во врската меѓу вас, правите една огромна грешка, а тоа е дека го преземате целиот товар на врската врз ваши плеки. Заборавате дека врската не зависи само од вас и не е фер да зависи само од вас. И двајцата сте допринеле до неуспех на врската. И двајцата треба да се вложите за поправање на врската и двајцата треба да продолжите да одржувате врската. Ако едната страна не е спремна да го прави тоа, другата страна не може сама да го прави тоа. За љубов се потребни двајца. Четврта фаза е привремено смирување. Бидејќи болката ви се чини премногу неподнослива, во претходната фаза, во борбата, можеби ќе го убедите партнерот да се обидете повторно. И така привремено ќе се ослободите од агонијата на раскинувањето. Сепак, и покрај вашите најдобри намери, вие нема да можете сами да го носите товарот на врската. И жал ми е што морам да ви кажам дека и овој пат најверојатно врската нема да заврши успешно. Премногу се ретки примерите каде што некои двајца се раскинувале, смирувале 10 пати и потоа се стабилизирале, нашле некој заеднички јазик и тоа завршило со брак. Најчесто тоа раскини смири траело додека едниот не собрал храброст да стави крај. Или пак, храброста дошла од некоја трета личност во равенката. Но, ова е најболниот и најлошиот крај за една врска и не е фер тоа да му го направиме на никому. Ако сакаш да раскинеш, раскини храбро и достоинствено, а не да започнуваш нова врска пред да расчистиш со старата и да нанесуваш дополнителна болка на личноста, само затоа што се плашиш да бидеш сингл измеѓу тие две врски.
И после да се изговараш, ама знаеш, ние бевме само пријатели со новата личност, па ние раскинавме у 2:15, јас со нејзе се патив у 3:30, значи не започнав нова врска пред да раскинам со тебе. Кому бе тие работи? Не е фер тоа да го направиме. Човечкото срце не е играчка, Господ гледа. Петата фаза е лутина и гнев. Првично може би и нема да чувствувате гнев. Раскинувањето, кога е тазе, не фрла во една состојба на неизвестност, на непредвидлива иднина и тоа раѓа чувство на страв. И тоа чувство на страв го надвишува и го совладува гневот. Во сета таа наша борба да ја спасиме врската, ние чувствуваме страв, но не гнев. Кога нашите обиди да ја спасиме врската, покрај сите борби, кога ќе почнеме веќе да се предаваме и да сваќаме дека немаме реални разумски опции да ја вратиме личноста, тогаш се јавува гневот, лутината. И таа може да биде насочена кон повеќе личности. Прво, може да биде насочена кон бившиот. Гневни сме, лути, затоа што ни давала ветувања, кажала една, мислела друго, како можеше да ми раскине и така натаму. Второ, може да бидеме и гневни кон себе, па како може да го кажам тоа, па како можев таа грешка да ја направам, како можев да бидам таква, да бидам таков и така натаму. Трето, може да бидеме гневни кон некоја трета личност која што ние веруваме дека допринела во раскинувањето. Четврто, може да бидеме гневни кон нашите пријатели, родители, зашто завземале страна од негова, од моја, од нејзина и така натаму. И последно може да бидеме гневни кон Бог, зашто Господ дозволи тоа да не се случи. Во сите од овие гневови добро е да го изменаџираме добро гневот. Гневот не е нужно мора да биде лоша работа. Лутината кон себе може да не потикне и потоа за некои радикални чекори за промена кај себе. Сепак, без разлика кога е насочен гневот и лутината, многу е важно да го менеџираме и да го контролираме тој гнев. Најдобро е да имаме една личност покрај нас, некој наш близок пријател во кој имаме доверба и пред него да го истураме гневот. Тој е пријател и за добри и за лоши, мора да не трпи во овие периоди. Значи, тој да не држи или таа да не држи одговорни за тоа како ние го менеџираме гневот, за да не направиме некоја глупост, да не кажеме или пишеме некои работи за кои што потоа ќе се каеме и така натаму. Шестата фаза е прифаќање на разделбата. Ова е моментот кога ќе видите светлината на крајот од тунелот. Насмевнете се, бидејќи го преброивте најтешкиот дел од разделбата. Во оваа фаза веќе сте прифатиле дека разделбата е реалност и дека мора да продолжите напред. Веројатно до сега сте ги соопштили сите пријатели дека сте раскинале и ги немате оние незгодни моменти, ја шо прави тој, шо прави таа, кога на свадба и така натаму. Немојте на прифаќањето да гледате како предавање, како кревање бело знаме во борбата да ја спасите врската. Ставот не смее да ви биде прифати бидејќи мора, бидејќи нема друга избор. Ставот треба да ви биде дека едноставно сте сватиле дека не сте компатибилни и дека ова е најдобро и за двајцата. Иако не зависи веќе од вас, сепак е добро и вие да му раскинете на партнерот, да ја раскинете таа желба во срцето да го вратите или да ја вратите назад и да одлучите дека ова е најдобро и за двајцата. И тоа не носи кон последната фаза, а тоа е продолжување напред или moving on. Откако со мир сте прифатиле разделбата и во вашето срце сте одлучиле дека ја раскинувате желбата за повторно враќање на врската, му посакувате се најдобро, го тргате погледот и мислите од него и со оптимизам гледате кон иднината. Не избрзувате со нова врска, но со мир се ослободувате од багажот на претходната и се зимате еден заслужен емотивен одмор од процесот на преболување и со радост и возбуда сте во исчекување на идната врска, која тогаш ќе ја започнете на подобар темел и ќе ја градите подобро, позрело, без стравови и без намалена самодоверба од претходната врска. Фазите на раскинување и преболување не се канон кој важи подеднакво за сите. Како што кажав, некои ги поминуваат побрзо, некои поспоро, некои ги поминува сите, некој прескокнува некоја фаза или пак асимптоматски ја поминува, трец па се враќа назад во некоја фаза, па пак продолжува напред и така натаму. Најважно е да не заглавиме во некоја фаза. И ако тоа се случи, да не се срамиме да побараме помош од стручно лице, од некој психолог или психијатар.